Претседателот Ѓорѓе Иванов во интервју за Хрватската државна телевизија вели дека лидерот на СДСМ Зоран Заев 67-те потписи ги добил под уцена од албанските партии да прифати платформа која, како што нагласи тој, е донесена во кабинет на премиер на туѓа држава. За него конструктивен партнер од албанскиот блок за излез од политичката криза се сите албански политичари кои поаѓаат од интересите на Република Македонија. На 23 април во Гевгелија ќе се одржи референдум дали сте за или против отворање на рудници за металични суровини кај Коњско. Оваа одлука ја донесе Советот на општина Гевгелија на синоќешната седница. Канадската компанија Невсан, која 3 години имаше концесија за детални геолошки истражувања, сега одлучи да поднесе барање за концесија за експлоатација. Од денеска почнуваат да важат новите правила за вршење контрола на надворешните граници на Европската Унија, според кои системски ќе се проверуваат и граѓаните на Унијата. Како реакција на големата опасност од тероризам, државите на Европската Унија донесоа одлука за заострување на контролите. Ваквите нови правила се донесени на предлог на Европската комисија по нападите во Париз во ноември 2015.